Ние сме го кашале јавно неколку пати нашиот став, тоа што го повторивте и вие, имајќи предвид вчерашниот став на ДУИ и денешното сообштение на ВМРО ДПМНЕ, треба да истакнам дека ова е еден политички театар, кој што има за цел да оневозможи или да саботира формирање на една политичка влада. Еден театар од кој ВМРО треба да излезе како заштитник на интересите на македонците, а од другата страна ДУИ како заштитник на интересите на албанците. Мислам дека ова е крајно несериозен пристап, бидејќи со вакви ригидни поставувања се поставува прашањето ако сега не сакат да отстапуваат, кои биле заедничките интереси, односно принципи, врз кои тие владеја скоро 15 години. Дали криминалот или бизнес интересите беа клучните принципи, односно интереси, врз кои тие владеја скоро 15 години? Така, како гледате на формирање, натаму до развивање на состојбата? Доколку сметате дека сепак би дошло до коалиција меѓу ДУИ и ВМРО ДПМНЕ, после ове што велите театар на политичката сцена? Па, мислам дека и ДУИ и ВМРО од поодамна се согласиле за еден принцип, победникот со победникот да се формира влада. И до нив останува дали ќе си го почитуваат или нема да си го почитуваат. Ние не сакаме од сега да преудицираме како ќе се развијат настаните. Сега за сега мандатот е кај Никола Груевски и ќе видиме како ќе се развијат настаните понатака. Вие сте дел од политичките партии кои што ја усвоја платформата и стоите цврсто на ставот да се реализираат тие точки или барање на платформата, договорени ставови на партиите на етничките албанци. Што доколку ДУИ сепак постигне договор со ВМРО ДПМНЕ? Каде ќе биде местото тогаш на беса? Дали ќе станете опозиција или пак сепак ќе го смените, може би, вашиот став и седнете на заедничка маса со ВМРО. Значи, таа заедничка... По интерес на усвојување на точките и барањата да. На платформата. Во однос на таа заедничка декларација, ние јавно сме сообщили дека без разлика дали ќе бидеме дел од евентуална власт или опозиција, ќе ги поддржиме тие точки кои ќе дојдат на ден ред во собранието, пошто сметаме дека тие не се само на интерес на албанците кои што живеат во Македонија, туку во интерес на државата, пошто државата ја трансформираат во функционална држава која што нема да создаде постојано внатрешни конфликти. Не би сакале од сега да преудицираме како ќе се развијат настаните, односно преговорите помеѓу ВМРО и ДУИ, доколку би дошле до некоја новост или евентуален развој, ние како партија ќе имаме евентуално сообщение и органите на партијата ќе заземат став по одредено, односно прашање. Во овој момент, значи, тврдите, велите дека чекате да видите како ќе се развива ситуацијата. Да, во овој момент сообщуваме дека стоиме поради позади сите тие барања кои што стојат во таа декларација. Таа декларација во таа декларација не станува збор дека сите потписници треба да заеднички да преговарат за формирање евентуална политика, туку дека кога тие точки ќе дојдат на дневен ред, сите треба да ги подржат. Вие дури и како опозиција? Да.